66 години, 67, ствари. Иначе ногава два пати го повредува. Скопје беше на операција, два пати го оперисува. Раната још и ден денеска тече. И до на контрола, вика, не го негуеш. Батале. Сега и до на хируршко пратија ме у нервно. Нервно пратија ме на физикално. Вика, отечена е, кад се сплане, дојди. А ја без лежиќи кола не можам. Во овакви кола не можам да отидам. И тако е. Па сега сина ми собраа га таму. И сам сам, с комшије, ето. Жена ти е почината? Еве, 2 години комај ќе биде. Сам сам. Немам никога друга. Осим комшије. Овдека по собу, по стану, пирам се на асфалт. А надвор пред врата нема шанси да искочам. Не смеем, страме ќе се сапне, ќе падне. Не може да стане после. Некој се заинтересира, се јавувавте некаде да ви помогнат? Па каде, непокретен човек, еве, трети месец. Никој. Еве, сега комшије, ако нешто помогне, добро, ако не. Не може да стои на ноѓе да се облече, не може. До купатило само со сунгир се забрише. И тако е. Како ви минуваат деновите? Јас си знам. Едноставно да не сте у моја кожа. Минува све со мисли, со врти по глава таму. И тако. Ако дојде некој, направиме муабет, тако не. Ќути у кревето и леге. Живот се види како е, рекол. Што неќе душа да искаче. Едино тоа е. Значи, да не се комшиите, нема да можете ни јадење, ни ништо, ни да си набавите? Па не можам, од врата не може да искочам надвор. Нема, виси надоле воопшто, као да не е моја. Тражи у Куманово да ми даде упут за Скопје, физикално. Ми не смо надлежни, викам, па кој е? Те од физикално Куманово, викам, ја не можам да те препратам за Скопје. И тако си остана и на милост и немилост. Од што ви стана ова ударите, од што ви е скршена ногата? Абе, да погурнава Никола уште пред 3 години и на поледица беше, како тука ја скрши, ама некако неуспешна. Два пати ми го оперираа. Мењаа тие шрафови. И после пат, други пат, па тука па напред, да накладу огањ. Сврте ми се нешто и боп дале, и би го колено. А сега тако ме стрекна само и дојде помодре и ка жила си скинал, ја не видов слика, снимки имам од рентген, ништо не пронаоѓа. А што тече, рековте, од раната? Што не? Тоа уште пред првата операција, уште нема на месец, два, па ми протече. И дојде овдека Куманово, и вика, у Скопје ти идеш. У Скопје без упут не примаат? Без упут не примаат и дома си иди, па оздрави, па дојди. Едино тоа е. Дома не се оздравува, лекарите за тоа се и здравството. Затоа ми викаше тој физикално Куманово. Оди, нека се сплане отокот, па дојди на терапија. Вика, мора, ако оздравеа, немам потреба да дојдам. И више не сум ни ишол. Ја кад последниот пат отече се модра, вика, ми за хитни случаи дојдеме. Кад дојдеме, и отекла, потекла. И фрлија ме у хируршко, таму однесуваме. И што да правам друго, не знам. Чаре? Чаре, док душа клаца, тој. Друго чаре што да правам.